Најавуваме денешна промоција на едукативно-документарниот филм «Бела книга. Женско писмо», чија промоција ќе се случува денеска во 12 часот во Градската библиотека Браке Миладиновци. Точно на 5 мај, кога всушност е денот на македонскиот јазик, кога е усвоена азбуката на македонскиот јазик како официјално писмо. Мал вовет, овој филм е преценаменет за учениците од 3 и 4 година во средните училишта, а во него се опфатени делот современите македонски авторки, писателки, кои со своите дела освоиле многу домашни и странски награди и се преведени на многу јазици. А дома, односно во нашата земја, многу малку се знае за нивните успеси, освен во оние нели книжевни кругови. Откако овој проект беше одбиен од Министерството за култура, Снежана, која што е моја денешна гостинка и авторка на овој филм, самата авторка и на 3 романи, реши со собствени средства да го реализира проектот и со поддршката на незините пријатели, ќе ги споменеме, Огнен Ацевски, Кристијан Христов и Борче Крстевски, го направија оно што беше нужно да се направи во еден исчекор во едукацијата на учениците. Снежана Младиновска Ангелков, авторка на овој документарен едукативен филм «Бела книга. Женско писмо», моја денешна гостинка и меѓу другото колешка наша во Телма телевизија. Снежана, добро ни дојдовте во утринската на Телма. Добро ве најдов и поздрав до сите гледачи на Телма телевизија. Благодарам што непосредно пред официјалната промоција која што ќе биде денеска во 12 часот во Градската библиотека Браке Миладиновци имаме можност да зборуваме за овој филм и да го најавиме. Ќе погледнеме и инсерти за дел од него, а се разбира кога ќе се случи таа официјална промоција, ќе имаат можност сите оние кои што се заинтересирани да го погледнат на YouTube. Повеќе детали за тоа ќе ни кажете и вие. Но на почеток може еден вовед за тоа кои се авторки се застапени во филмот, она што веројатно ќе се слушне таму се нивните размислувања во поглед на нивното творештво, па и на женското писмо. Точно. Нужно беше да постои еден ваков документарен филм, едукативен документарен филм, од причина што образовниот процес малку затај во едукацијата за авторките. Со децении наназад се изоставени од образовниот процес и за нив многу малку се знае, оно што и вие го напоминавте, само во книжевните кругови. Преведувани авторки ги знаат во светот со високи книжевни награди, а кај нас непознати за нашите млади. За нашата младина. За нашата младина. Од тие причини се решив уште во октомври да поканам авторки, да направиме еден проект во кој ќе ги запознаеме младите со авторките и нивните дела. Поточно да ги запознаеме со процесот на креирање, на создавање на делата, со темите кои што ги обработуваат, предизвиците кои што се ги поставуваат или пак предизвиците кои што се поставуваат пред нив, начинот на кој што творат, нивните дневни рутини или ноќни рутини на пишување и така натаму, создавањето на нивните дела, мистеријата, односно мистиката околу создавањето на тие дела. За мене, да речеме, тоа беше е нешто што сакам да го знам. И не само како автор за себе, тргнувајќи од себе, туку и за останатите авторки. Оно што, да речеме, е најбитното во целата ова документарна, да речеме, репортажа, документарен филм, е синтагмата «женско писмо». Што тоа значи женско писмо? Дали се однесува само на авторките или се однесува на сензибилитетот на кој што пишуваат и го ствараат тоа свое писание? Затоа што тоа писмо се однесува и на оно што го пишуваат како писание. Може би и по-добра формулација би била, како што и една од авторките, Лилјана Пандева, го кажува, писание. Меѓу другото, освен ова авторка што ја споменав сега, Лилјана Пандева, застапена е и Виолета Танчева-Златева, Лидија Димковска, понатаму Снежана Стојчевска, Фрусина Пармаковска, Николина Андова-Шопова, Калина Малеска и како едно заокружување на целата таа, да речеме, состојба со тоа женско писмо е професор доктор Сонја Стојменска-Илзаса од Институтот за македонска литература. Во однос на тоа колку сметав дека е нужно да се направи овој проект, се консултирав и со професорки од средните училишта,
кои со задоволство прифатија да го прикажат филмот пред учениците нивни, затоа што и самите се свесни дека авторките се помалку нели присутни во образовниот процес, и не само тоа, туку изостануваат и од лектирните изданија. И ако се направи анкета помеѓу младите, ќе се види всушност дека тие не се запознаени и не ни знаат точно кои се. Тоа и се случи за време на снимањето на филмот. Љубопитните деца прашуваа зашто се работи, зашто е ова снимање. Имаме филм за македонските авторки, ме прашуваат, демек, добро, македонските авторки, ама со еден поглед кој што укажува на тоа дека они во главата негде барат некое сеќавање, да, за некоја авторка која што може би обработувала во основното образование, во основно, нели, школа, во основно училиште, и не знаеат да именуваат ниту една. Дури не можеат да се сетат ни на Оливера Николова, ни на Славка Манева, да речам. Инаку во овој филм имав огромна желба да се разоткрие мистеријата на авторките, меѓутоа и тие сами меѓу себе да си помогнат во промоција нивна. Затоа што ние можеме да зборуваме колку сакаме, меѓутоа кога ќе го видиш авторот и делото, тогаш една малку поинаква слика се добива. И од тоа што излегува од неговата уста, поточно за неговото искуство, неговите зборови, начинот на кој што тој ги создава делата. Поврзувањето е поинакво. Точно, така е. Веќе го видите авторот, е поинакво. Друго е кога се зборува за таму некоја авторка, а кога ќе ја видите и таа лично ќе ви се обрати, тогаш веќе е поинаков односот. Да, и впечатокот кој што го имаме. И не се заборава, нели тоа останува во нашата меморија. Снежана, честитки за ентузијазмот првенствено, со оглед на тоа што проектот, како што споменав и во најавата, ви беше одбиен од Министерството за култура. Во денешно време, навистина, тој ентузијазм е потребен, особено кога човек има длабока и силна желба да направи нешто, кое што се докажало абсолютно како нужно, со оглед на тоа што младите не се запознаени со и името па и делата на нашите македонски автори, не барем не сите. И го продолживте тоа со лична комуникација со професорките, како што споминавте, да речеме, на ваша сметка или со ваши финанси, и сите тоа за да се направи ова кое што на крај сепак вроди со плод, нешто кое што денеска ќе има својата официјална промоција. Тоа е една мотивација за сите оние кои што можеби почувствувале таква желба, но немале доволно мотив, да речеме, и ако може би се случува такви одбивања на понуди, проекти и слично, да продолжат понатаму, а немале ни средства, и тоа е многу често за бара жртви. Така е. Бара жртви. Меѓутоа, и во однос на, да речеме, на Министерството за култура поднесена е жалба, па се надевам дека ќе биде усвоена и ќе со ако доколку нели се одобрат средства да се снимат уште некои други идни проекти. Јас веќе имам во план уште еден што ќе биде повторно за јазикот наш. А што би требало да го подготвам за 21 февруари, денот на мајчиниот јазик. Исто така во комуникација сум и со останати авторки, реномирани наши авторки, Кица Колбе, да речеме, Оливера Ќорвезировска. Тоа се исто видни имења за во нашата современа македонска литература. И а од Министерството за образование и не можев да очекувам, да речеме, некоја подршка, бидејќи они онака немаат средства ни за печатање на учебници, а камоли па за финансирање на проекти кои што би биле, да речеме, некаква си дополнителна едукација на нашата младина. Да, но тоа е една причина плюс да се размислува дека навистина треба да се направи една реорганизација кога станува збор за тоа каде и на кој начин се употребуваат средствата, ако зборуваме за образованието повторно на нашата младина, и пак се вртиме во круг на онаа тема која што во последно време навистина е на удар, младите кои што се апсолутно, да речеме, најзагрозената категорија во овој период, почнувајќи со се што им се случи во текот на целата учебна година, не само за образованието и текот на наставата, туку и на целата таа страв кој што го чувствуваат, па и со сето ова кое што го гледаме и се случува, за жал. Чиститки за книгата, промоцијата не очекува во 12, во очекува во 12 часот. Качавме дека по својата премиерна изведба ќе имаат можност оние кои што сака да го погледнат на YouTube, да го побараат со името Бела книга женско писмо. Точно. А исто така имаме можност наскоро и на Телма да го гледаме. Битна работа. Извинете што ве прекинувам, значи многу битна работа е тоа што професорките, овие кои дадоа согласност да се прикажува филмот пред учениците,
во комуникација со учениците ќе одберат еден автор или дело од еден автор или пак може би различни дело од авторките и на нив ќе го разработат, ќе направат анализа на тоа дело. Па понатаму може да следува, да речеме, доколку се успешни во своите анализи, дури и да се помалку успешни во своите анализи, може да се покани авторот и да се развија дискусија со него, малце околу делата повеќе. Поединечно, да. Значи, вложување на самите професорки, поздрав до сите нив, кои што секако ќе го продолжат на која е и сама тема во филмот, па и повеќе ќе се едуцираат младите, поточно средношколците во случајот од 3. и 4. година. На сајмот на книгата кој што е во тек, може да кажеме дека може да се најдат и книгите од авторките кои што ги има во филмот и на тој начин поблиско да се запознаеме со нивното творештво. Така е. Инаку, уште побитна работа, да, за еден гледач кој што ќе се јави во Тилма, ќе ги добие трите мои книги сега за сега. Јас не можам да ги подарувам книгите од авторките кои се застапени во филмот. Меѓутоа, овие се трите досегашни мои. Ова е, пардон, 11 жени е првиот роман кој што добие роман на годината, нашата најважна награда за литература. Понатаму, тоа е четвртото издание. Ова е Молчи со отворена уста и Луѓето, а не градот. Последната моја книга која што имаше промоција на 7. март. А веднаш потоа почнав со снимање на документарниот филм. Некако се беше, да, немаше место, немаше време ни за здив да се земе. Така. Верувам дека така ќе се продолжи Снежана, со тој ентузијазам, со таа желба да ете и покри пишувањето и нели создавањето на нови дела или нови книги да ете на некој начин се придонесе да се едуцираат и младите, па и секој кој што смета дека недоволно е запознаен со она кое што го создаваат и го оставаат македонските писателки и авторки. Ваша желба беше да овие три книги ги доделиме на еден гледач кој што ќе се јави во моментов и ќе ги остави своите податоци во режијата, ќе може да се ги подигне во Тилма телевизија, за останатото може да, како што кажавме, да ги најдете книгите од авторките во филмот, токму на сајмот на книгата кој што е во тек. Благодарам, Снежана, за гостувањето и посакувам успешна промоција, успешна работа и понатаму и за сите новитети поврзани со ова во утринската Тилма, секако сме расположени да информираме. Благодарам и на вас и ги покануваме сите гледачи да дојдат да го посетат сајмот на книгата кој е отворен до 10 мај. Така е. Поздрав. Последна покана да за сите оние кои што се читатели, читателската публика верувам тоа го очекува и добро го знае, а и ова кое што го најавивме се разбира ќе можете да го погледнете подсетувам и на YouTube, но и наскоро на Тилма телевизија.